Здраво, аз съм Иван Ивановски. Изминатият период добив голем брой напрашения за това како го менеджирам моето инвестицийско портфолио. Па денес сакам да ви обяснам двата пристъпи, кои ги користам. Ке пробвам во видеото кратко и симплифицирано да ги обяснам двата метода. Не се ова измислени методи од мене, туку ова е од учење во изминатиот период и сум сватил дека тие се најдобар фит за мене. Првиот метод се вика Dollar Cost Average. Овој метод значи дека јас регуларно инвестирам одредена сума на пари секој месец во исто време. Кога е bear market, инвестирам поголема сума, додека кога е bull market, тогаш инвестирам помала сума. Може на Google да побарате објаснување за што значи тоа dollar cost average и ќе најдете голем број на примери. Предпоставувам дека повеќето од вас не знаат и што е bear или bull market. Тоа се термини кои ги користат брокерите во случај целиот маркет да оди нагоре или надолу. Bear market е кога маркетот паѓа, додека bull market е кога маркетот расте. Вториот метод е комбинација од неколку стратегии кои ги имам применето на моето портфолио. Ова е некоја симплифицирана верзија за да можам да ви ја објаснам полесно. Пример, да речеме дека имате веќе изградено портфолио од 100.000 евра. Одлучувате дека оваа сума сакате да ја земете како номинална сума. Вие сами одредувате колкава да биде сумата. Може да е 1000 евра, може да е и 1 милион евра. Купувам кога акциите ќе паднат под некое зададено ниво, а продавам кога се на висока цена над замисленото ниво. Во овој случај, тоа го правам на многу мал процент од моето портфолио, не на сите акции кои се внатре. Од оваа сума, 12%, го чувам на кеш балансот во некоја нормална макроекономска ситуација. Кога ќе почнат акциите да се зголемуваат, почнувате со така наречено кастрење. Тоа е всушност буквално како да кастрите жива ограда. Се што е над 100.000 евра од вашето портфолио, го продавате и го чувате на кеш балансот. Потоа само привремено ја зголемувате вашите заштитена сума, номинална сума. И пример, некојаш од 100.000 евра ќе може постепено да ја накачите и да биде, например, 120.000 евра. Кога ќе почне маркетот да паѓа, ја применувате истата метода само на обратен принцип. Со тоа што почнувате тогаш да купувате акции. Во тој момент го намалувате кеш балансот, а го зголемувате уделот во акции. Фака звучи доста едноставно и симплифицирано како buy low, sell high, но во пракса бара следење на маркетот и донасење на вистински и правилни одлуки. Истиот метод го правам и за диверсификација или кастрење помеѓу самите акции. Си имам поставено пример дека Google не смее да биде повеќе од 10% во целокупното мое портфолио. И доколку, например, надмине вредност, речеме 12%, останатите 2%, јас ги продавам и ги прераспределувам помеѓу останатите акции кои што се наоѓаат во моето портфолио. Доколку одлучите некоја компанија целокупно да ја исфрлите од вашето портфолио, тогаш средствата ги пренасочувате во останатите акции кои се во вашето портфолио. Доколку не ви беше јасно околу овие два метода кои ги користам, слободно може да пишете во YouTube на коментар или да ми пишете директно на Instagram. Ви благодарам.